Терористичкиот напад во срцето на Европската Унија во мултиетничка Виена не врати во суровата реалност и потенцијалните опасности кои ги имаме од асиметричните закани, вклучително и овие терористички напади кои се сериозна опасност за сите земји, и помалите и поголемите, и врз основа на тоа треба да ги мобилизираме сите заеднички ресурси пред се размена на информации. Имајќи во предвид дека Балканот се наоѓа на крстопатот во делот на мигрантската рута која поминува од земјите од Блискиот Исток преку земјите од Балканот до Европската Унија, но и непосредниот факт дека некаде околу 500 лица биле упатени на други територии како странски борци, уште толку се вратиле назад на земите од Балканот, вклучително и Македонија, не прави реално ранливи со оглед на тоа што радикализмот и тероризмот во суштина представуваат сериозна закана за стабилноста и безбедноста, вклучително и на земјите од Европската Унија, со оглед на тоа што странските борци, повратници и лицата кои се ранливи искажуваат одредено незадоволство и посегнуваат по одредени групи во делот на радикализмот и посегнуваат по опции на безбедносна дестабилизација, како што го имаме случајот со Европската Унија. Имаме државјани кои живееле и екзистирале во сериозни вредности и демократи, како што е Австрија, но се одлучиле да посегнат по безбедноста и стабилноста на нивните сограѓани. Оттука сметам дека токму оваа балканска рута на мигрантите и повратниците на странските борци, и од кои некаде околу 30 лица се осудени во Република Северна Македонија во однос на кривичното дело како странски борци и учество на туѓи територии, од нив веќе 15 веќе се ослободени, представуваат потенцијален ризик и за земите од Балканот, ни вклучително на целокупната дел од Европа.